Историски најмала излезеност, како и рекорден број на неважечки ливчиња, покажуваат податоците на Државната изборна комисија по првиот круг на осмите локални избори во земјава. За прв пат во македонската изборна историја, излезеноста не го надмина прагот од 50 проценти, па така само 48 проценти од граѓаните го искористиле своето право на глас, додека на претходните локални избори во 2021 година, во време на корона кризата, кога се гласаше со посебни протоколи, тој процент изнесуваше 52. Првиот круг на избор за градоначалници заврши со над 53.000 неважечки ливчиња, што претставува 6,1 процент од вкупните гласови. Ова е двојно повеќе во однос на ланските избори. Аналитичарите овие податоци ги толкуваат како зголемено незадоволство кај гласачите од однесувањето на партиите и од целокупната политичка понуда. Намалената излезност и зголемениот број на гласачки ливчиња по теорија е индиција на тоа дека луѓето стануваат цинични, односно дека гласачите стануваат цинични кон вкупната политичка понуда. Намалениот одзив може и да се должи на намалениот број присутни гласачи, на емиграцијата, но заедно со неважечките ливчиња е индиција на некакво општо незадоволство. Од тие што излегоа на гласање, над 58.000 одлучија гласот да го дадат за некоја од 69-те независни листи, со што практично се пета политичка сила. Споредбено со претходните локални избори, бројот на гласови и листи е зголемен за околу 2000 гласови. Но Горјан Јовановски од Зелен хуман град вели дека не е задоволен и смета дека хендикеп е што немаат исти финансиски можности за промоција на кандидатите како партиите. Очекувам дека бројот на граѓани што треба да се разбудат, да речат: „Во ред, прво ќе гласам“, зашто излезеноста е катастрофално ниска, но второ и тие кои што велат: „Јас немам за кого да гласам“, очигледно или не сме допреле до нив со нашите информации за кои сме и што сме постигнале овие 4 години, очигледен е дисбалансот во начинот на достапност на овие независни групи до јавноста и треба на овој начин да се реши законски, каде што сите ќе имаме еднаква прилика. Податоците од ДИК покажуваат дека само во град Скопје биле евидентирани над 12.000 неважечки ливчиња, што е една петина од вкупниот број на неважечки гласови.